Благодарам. Мислам дека е несреќна изјавата да кажувате дека е многу 2500 денари во услови кога правите споредби со некое минато време каде што потрошувачката кошничка била отприлика 30-тина илјади денари, а сега е 50.000 денари. И сега за народот било многу 1500 денари, односно 2500 денари поврат на ДДВ, а оние кои што за 4 години со тендерот од Надзор ќе земат 300.000 евра, за нив е таман. И сега, како може да правите такви споредби дека 400 денари од човек за некого се многу и дека, знаете ова како е, како кога рековте една ваша колешка пратеничка дека вработените во државната администрација бараат многу плата и дека не си ја работат работата. Подеднакво ја ценам оваа изјава и сметам дека е смешно, но ова само укажува колку сте вие одлепени од реалноста и ве повикувам ова што го кажавте сега од говорница дека се тие средства многу, да го кажете на изјава на телевизија или на медиумите, па да ги видите реакциите од граѓаните, тие најдобро ќе ви кажат дали е многу или малку. Благодарам.